Големи и мали, глава единадесета. Фати летото. Скопи е летото най-наш факел. Още в средината на май и тогаш по вечерите наживо е по споредните улици. Луѓето се изна последните пред братите, по младите со канти пръскат, за да не криват прабозилата, а од отворените прозорци плюснува миризба на јадене. Една од таквите улици е и нашата Карајорманска. И караниците во улицата летно време се послови. На сите им е здодевно, како да ги фатила некоја мрза, тешко им е да ги отвораат устите. Како никогаш друг пат, тогаш и старите и децата се истомисленици, односно дека треба да се живее во мир и слова. Старите седнуваат покрај децата, се смеат на нивните досетки. А вие сте оформиле детски куќен совет, а? Ги праша Чичко Јордан Касапот на собраните деца. Имаме, кусом одговори неговиот колега, председателот на детскиот куќен совет, Коле. Жеми Бога, не е лошо тоа. Лишна со главата Јордан Касапот и му намигне на Чичко Методија. Чичко Методија исто така ја мрдна главата. Вечерната свежина ја скокоткаше сите. И што работи тој ваш совет? Љубопитно праша Чичко Јордан. Исто што и ваше, му одговори син му Конд. Ти да молчеш, не залетувај се пред постаја. Му молсна со очите Чичко Јордан на своето конденце, како што се го викаш обично, па дори тогаш кога му ги влечеш ушите како на магара. Токму затоа го оформивме, стручно и строго рече Коле, бидејќи за се нешто и кога сме во право, вие постарите ни викат. Полека, не залетувај се, полека, полека, полека. Па ти, затоа 2 години си четврто оделение, му се развика татко му на Санде. Зарем, и за таму ти викам полека, не залетувај се. Не, во право е Коле, негово објаснување се прима, се поправи Чичко Јордан. Па можеме заеднички да работиме, предложи Чичко Методије. Можеме, но неравноправна со основа, се согласи Коле. Ете, ние вечерва се собравме да држиме неколку испитувања од она што го учиме на училиште. Сега, крајот на годината, може да падне некоја единица. Да слушаме и ние, рече мајка му на Раде, тетка Донка. Ете, се согласува и другарка му на нашиот милиционер. И ја погледна тетка Лена. Беше нагрната со службеното палто на Чичко Ангел, па личеше на генералица. Слушате, ама да не ми се мешате, рече Раде. Ајде, Ѓоре, ти си најдобриот ученик и ти ќе поставуваш прашање. Ѓоре се насмеа и му беше мило што му искажа на такво признание. Но и тажно. Што не е мајка му тука, таа сега кој знае каде чисти. Затоа скромно стана се подпред од зидот. Коле, зошто тече водата? Затоа што тече. Не можеше да се стрпи Јордан каза. Не баре мислејки дека само така се одговора на поставеното прашање. Ама научно да кажеш зошто тече? Скромно мирно рече Ѓоре. А водата знае ли дека тече научно? Праша тетка Донка. Ете, ако ја ставиш во бокал, не тече. Каде е тогаш незината наука? Кажи. Не пречете ми, размислувам зошто тече водата, се јави Коле, налактен и длабоко замислен. Е, несреќо моја, ако толку време губиш за да размислуваш зошто тече водата, никогаш не ќе стигнеш да размислуваш за други поважни работи. Советнички му се нафрли татко му Санде. Водата тече бидејќи незините делови не се цврсто поврзани и бидејќи на тој начин тече. Почна да се присетува Коле. И ова ве учат сега на училиште? Зачудено праша тетка Донка. Е, јас кога сум учела такви будалаштини, немало. Зошто тече водата? Добро, Коле, што представува воздухот? Па праша Ѓоре. Па ти праша некој друг, го зеде во одбрана својот син Чичко Санде. Ама јас сум слаб од познавање на природата, затоа јас треба да одговорам, се брани Коле. Пак слаб? Па ќаволот да те земе, грне, шутаре,
До кога мислиш да бидеш слаб? Лани слаб, годинава слаб, а од мечка повеќе јадеш. Си додаде во главата чичко Санде. Не оди, кусо скастри сколе. Мора да оди, ненервиран викна Санде. Ќе го тераш ако не оди. Со чувство на стручност, процели тетка Донка. Се тоа е воздух. Ништо. Ако не му фаќа главата, ништо. Нишка со главата, Јордан Касап. Ах да, воздухот е состав од кислород, водород, азот. Се сети за прашањето коле и почне да одговара. Глупости. Воздухот е ништо. И немој вие да сте правиле некои големи значајни. Разбирате? Привика чичко Санде. Дьоре се вртеше наоколу, од некоја преголема скромност не сакаше да гледа во никого, се плашеше да не помисли дека се прави важен. А зошто коле на дрвјата во јесен им паѓаат лисјата? Боже, уште штук не учат? Па тоа дрвјата нека се грижат, а не вие. Испаја дека вие учите и за сите дрвја? Се крсти мајка му на коле, па додава. Од стутим паѓаат. Тоа е просто, ама кажи ми ти научно зошто паѓаат. И се обрати коле на својата мајка. Таа стана и падна незгодно, што не знае да одговори. Па тргнам да си оти, пелејки. Немам време јас, ете ви Адонка, нека ви објасни таа. А, никако, ни аз немам време, рече тетка Донка исто така одејки. Се сврте потоа кон децата па рече. Јордан може би има време, тој нека ви објасни. Абре, имам взимање време, ама не знам научно зашто им паѓаат, а им паѓаат. Нема што, на асен им паѓаат, а можеш и ти да ги скинеш, везе чичко Јордан. Ама гледа дека е далеко од научниот одговор. Децата се смеат. Ете, и коле се смее, иако ни тој не знае зашто паѓаат лисјата на дрвјата, а чичко Санде брзо незабележано да се изгуби, да се спаси, и тој да одговара. Па во умот си вели, овој мојон секако и годинава ќе падне. Што не знае ни лицијата зашто паѓаат. Што би правил тој да го праша зашто паѓаат звездите, например? А, знам, таа тиква знае зашто паѓаат зелените круши. И додека размислуваше на паѓањето, чичко Санде на вистина падна. Се сопна на нешто, потоа налутено се сврте кон децата и викна. Ајде сега вие да ми докажете научно зошто падна. Децата се смеат, се фаќаат за појасите. Научно да ми докажете, викна кон нив чичко Санде. Сил го бил рамнотежа, одвајчујно рече Гјоре. Тоа на татко ти да му го кажеш, викна налутено чичко Санде. Но веднаш се сети на детето. Му падна мака што го рече тоа, а наведна главата и се смагли. Веднаш по него се изгуби чичко Јорда. Децата останаа замолчени неми. Во сето нивно убаво расположение, се забудија зборовите на чичко Санде, се сетија за приказната што им ја раскаже Ѓоре за својот татко. Сета по своите мисли за татко си им сакаа да бидат како неговиот татко. Посебно тоа што сакаше Раде, бидејќи знаеше дека неговиот татко Пандо не е в затвор бидејќи бил добар, току бидејќи е крадец и неизлежлив. Вечерва дома јас ке му кажам. Прв се јави Коле при мајка и ја врз себе на вредата што ја кажа татко му со неговиот другар Ѓоре. Ке види тој. Ке му го направам креветот да му падне. Некои деца се поднасмевна. Не рече лошо, типко процеди Ѓоре. Чичко Санде е добар човек. Не е добар што мава со парче од автомобилска гума. Строго и обвинувачки писна Коле. И сите почнаа да ги кажуваат маните на своите татковци. Ѓоре молчеше. И тој би кажал некоја мана со својот татко. Тој со толку голема радост би раскажал дека некогаш го натепа. Кој истргал за уши, но како да каже, тој не го знае, не го видел. Утре пак недела. Пред секој неделен ден, лошите работи треба да се забораваат.